Во организација на семејството Тотови, неговите соиграчи и пријатели, вчера во спортската сала Јасмин во Кавадарци се одржа меморијалниот кошаркарски турнир Ордан Тотов, посветен на познатиот кошаркар на кошаркарски клуб Тиквеш, Данчо Тотов, кој прерано почина. Неговиот син Панчо Тотов, кој се грижи за споменот за Орданчо да остане, низ една спортска манифестација не потсети на неговиот татко и неговата игра во кошарката кај нас. И ова недела тоа беше успешно организирано. На меморијалниот турнир Ордан Тотов годинава учествуваа екипите ветерани на кошаркарските клубови Тиквеш, Борец од Велес, Пелистер Битола и Струмица од Струмица. Инаку првото место годинава го освои кошаркарскиот клуб Тиквеш, а најдобар стрелец е доскоро активниот кошаркар на Фен Индустри Горан Самарџиев, од плејадата најдобри кошаркари од Кавадарци. MVP на турнирот беше прогласен Тодор Гечевски. За Ордан Тотов спомени евоцираше неговиот соиграч Петре Камчевски од неговата позната генерација кошаркари, а турнирот за отворен од името на локалната самоуправа и Советот на општината го прогласи за отворен претседателот на Советот Ристо Сакалиев.